Нашава денешна средба е еден од 6 регионални настани во рамки на проектот Инклузивни партнерства во заедниците. Овој проект го спроведува Фондацијата Чекор по Чекор и е финансиски поддржан од Европската Унија. Се работи за двогодишен проект кој представува наш придонес кон зајакнување на социјалната и образовната инклузија на лицата со попреченост во Република Северна Македонија. Првенствено е наменет кон јакнење на партнерства во заедниците, како што вели самото име, и тоа партнерства меѓу локалната самоуправа, граѓанскиот сектор и образовните институции, но со тесна соработка и со сите други заинтересирани организации, како што се центрите за вработување, Агенцијата за вработување на Република Македонија и друго. Има повеќе компоненти овој проект, меѓутоа главната се фокусира на градење на една алатка која би им помогнала на општините да го проценат степенот на својата инклузивност. Значи да проценат колку се пристапни за лицата со попреченост, колку квалитетни и пристапни услуги нудат, почнувајќи од пристап на интернет страница на самата општина, до тротоари, семафори, пристапни влезови во институции, меѓутоа и пристапност на образовниот процес, подобра достапност до можности за вработување за лицата со попреченост и слично. Оваа алатка ја развивме со помош на општините и денеска сме, како што реков, тука да ја презентираме. Општина Струмица беше една од најактивните и најквалитетните општини во Република Македонија. Другите општини се Куманово, општина Карпош, Тетово, Гостивар и Велес. Искрено, јас се надевам дека општина Струмица не е само модел, туку е и добар модел за инклузивна општина. Подкрепа на ова се превземените ангажмани и активности во инклузивност и тоа не само во рамките на реализација на овој проект, туку и преку учество во други проекти и соработка со граѓански организации, училишта и други чинители. При тоа сакам да нагласам дека учеството на општина Струмица во проектот Инклузивни партнерства во заедницата се реализира со вклученост на општинските основни училишта Сандо Масев од Струмица и Гоце Делчев од Велјус. Како и на граѓанските здруженија Вера, за што се надевам дека повеќе ќе дознаеме во подоснежниот тек на овој денешен регионален настан. Општина Струмица има активно учество и во многу други проекти, но посебно би сакал да потенцирам дека од својот буџет обезбедува средства за превоз на ученици со попреченост од Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско и за учениците со попреченост и придружба со лиценциран придружник. Тука е и специјалното патничко возило кое се користи за организиран превоз на лица со попреченост, на лица од ранливи категории, а преку проектот ангажирање на лични образовни асистенти на ученици со попреченост вклучени во редовен образовен процес, кој беше пилот проект во програмата Општинско корисна работа, општина Струмица стана вистински репер и реалност за целата држава.